Значи, седи мирен тука, немој да правиш никакви проблеми. Седи мирен, значи не мрдај. Може да ми кажеш за што ми ставаш лисици? Колега 3321, да, го имаме осомничениот, да. Како бега на аеродром, да. Пуштете екипа на овде, да. Значи, кажи ми зашто ми ставаш лисици, значи, зашто сум имам информација дека имаш планирано патување за Велигден. И што е прекршокот тука? Како бе, што и бе? Па за Велигден дома се седи, нигде не се оди. Што не ти е јасно? Абе, човек, на два дена идам само. Абе, какви два дена, еве, дојди да видиш, значи, еве. Пушти ме, на два дена само идам. Ама не можам, не можам. Зашто, бе, еве, мораш прво кај судија, мајка ти има проширено пријавата. Како бе, зашто, зашто? Па зашто? Еве, сега да ти цитирам зошто. Ајде. Значи, шета вика, а не офарбал јајца вика. Сметки не платил вика, а троши на шетање. Трето вика, ќе слика вика цркви таму во Италија вика, а тука не испоштувал цркви вика, тука пред очи му е. Да. И четврто што е најако, значи за Велигден, два Велигдени поред, викам, ја носи истата бомбонјера, вика, што на него му ја носат за Благовец. Сега не знам. Ова се пријавите, другари, ја не можам никако другачие да постапам. Значи, не ми се постапувам спрема закон. И искрено да ти кажам, разочаран сум, брат, кој за мое дете да се работи. Ја морам да постапам, значи. Човек, дали си свесен дека летот ќе го пропуштам? Ќе ми отиде авионот. Гледај, и јас сум нечие дете, значи, мораш да ме разбереш и мене, значи. Имав другарче, брат, исто вака постапи као тебе, брат, исто имаше ваква пријава, еве го 2 години уште е на условно, брат. Да, не ми се веруваш. А добро, ако офарбам сега јајци, ако ги платам сметките, ќе ме пуштиш ли на аеродром? Не, не, и на мајка ти да и се јавиш, да и кажеш дека ќе останеш дома. Значи, немој На мајка ми да и се јавам? Да, да. Еве ти телефон, еве ти звони некој. Еве ја. Еве ја, ние за волкот, волкот на врата. Јави се на мајка ти. Може да и кренам? Може бе, крени, може да земеш од лисиците. Може. Ајде, јави се, кажи. Ало? Здраво, мама. Знам. Со полиција сум. Ќе останам дома, да. Абе, чека за ручек, да видам. Ајде, ќе земам, да земам, мама, да земам од погачите, бе, две погачи да земам, да не им ја тазе ова обичното лепче. Важи, мама, ајде се гледаме, чао. Ете, се слушнав. Кјут. Емотивен сум, брат, на вакви работи. Зашто? Ме потсети на мајка ми вака кога ми беше она претпоставена. Да, нема веза, дај. Че, да снимај, другар, снимај што ми прави. Остај, остај, гаси таму, гаси, трни се, трни се, ајде, готово.